Вие следите утренски пичот на Слободна ТВ, а ние денеска посветуваме минути на позитива, на она што се вика забава, убави разговори, позитивни пораки, и затоа денеска го имаме еден од моите лични пријатели, личен мој херој, можам слободно да кажам и херој на нашето денешно време, Денис Јанкуловски, добре дојде во утренски печат. Добро ве најдов, фала за поканата. Многу ми е драго што ќе правам увет, знам дека е клише и знам дека може би ќе звучи излитено дека ми е задоволство, а мене стварно ми е задоволство да разговарам со тебе, затоа што знам дека и социјалните мрежи кои ќе ги отворам и медиуми кои гледам, кои ќе те видам тебе, ми е позитивен денот, убав денот. Ти си човек кој што исклучително шири позитивна енергија и тоа го правеше и неколку години додека се боравме со короната. Да. Мислам дека успешно. Да. И од таму мислам дека луѓето најмногу те запозна затоа што го доби прекарот космонаутко. Ти и на плюс 40 и на минус 10 одеше и зимаше брисеви од потенцијално заразени од ковид. Кажи ми прво за тоа искуство. И дали ти фали можеби? Дефинитивно не фали, значи кога некој ти ми речеше како ќе се одвикнеш нели од некоја нешто поврзано со короната, реков одма ќе се одвикам, не е проблем, значи скафандер одма ќе фалам, така да дефинитивно нели во однос на самата корона, што значеше сето тоа тие неубави работи што ги доживувавме сите дефинитивно, кој директно, кој малку подирект, поиндиректно, меѓутоа тука сме, значи се знаеме кои сме луѓето. Така да, јас, еве, наназад неколку месеци можам слободно да кажам дека веќе е многу по во однос на мојата работа, во однос на јас, оно интензитет што го имав, дефинитивно е намалено, дефинитивно е многу помалку од тоа што беше, што нормално баја ги ме радува. Да. Така да се надевам дека нема да се врати ништо такво или нешто слично во некоја форма. Дај Боже... Да не чуе зло. Да, тоа е тоа. И сега, во однос на короната, тој периодот, нели, која дојдов до израз, јас се знам секогаш тие, имаше нели една емисија порано, вашите 5 минути, мене ми беа вашите неколку години, всушност. Сосема спонтано, сосема случајно, дојде до едно, не знам како да кажам, многу интересен момент, кој што, јас, кога, еве, често со сопругата или со некои други кои ќе правиме муабет, викам, корона, нели, имаш болести, умирачки, пандемија, имаше карантини, немаше што нема едноставно. Да. Права муабет, тоа на негативното и најнеубавото. Да. А мене сосема спротивно тоа, некои многу убави работи ми се случува. Да. И веројатно сето тоа го препознаа луѓето дека се она што беше правено за да го поминеме денот. Јас да го поминам денот, вие нели од другата страна, сите оние заеднички некако да го истуркаме денот, затоа што имаше многу, дефинитивно имаше многу неубави работи кои што знаа буквално да не дотепаат буквално. Знам. Да. Е сега наспроти тие тажни приказни. Знам дека имало тажни приказни, имаше меѓу дефинитивно. Нас, меѓу сите нас имаше. Имаше ли некој позитивни случаи кои што знае да ти го развеселат денот, од типот ќе чуеш дека некој бил заглавен па се извлекол, па ќе ти се јави, па ќе ти каже, ќе ти информира, затоа што ти си народен човек, тебе луѓето те сакаат. Да, мене ми е многу интересно, на пример, во однос на тоа што го кажавте народен човек, обично постари, нели, пензионери, веројатно, кои што ме гледаат на утрински емисии, и викаат, сакаме тебе, те слушаме, ти убаво, обично ни го кажуваш. Веројатно, тоа е тоа, тоа е тој момент. Е, сега, убави работи, нели, во три години, има и убави, има и неубави работи, дефинитивно. Во однос на убавите работи, прво, кога ќе ме прашаат за убави работи, а секогаш кажувам, најубавите, најинтересните, мене што ми се случили, секогаш се, нели, со дечињата поврзани. Меѓутоа, веројатно, најзначајна за мене, нели, како некој кој што земаше брисеви, кој што одеше на терен цело време, токму оној момент што го споменавте е кога некој ќе ми пишеше, ќе ми кажеше, ќе ми се јавеше, оздраве, помина, готово, затоа што, пак ќе кажам, нели, сите се знаеме во Скопје, другари, пријатели, роднини, сите имаме, кој што јас имам едно другарче, Диме, кој што буквално заглави. Значи, ама заглавување, она саглам што вика. Така да, кога тој излезе од инфективна клиника, значи мислам дека немаше поубав момент за мене. Јас се трудев, например, многу интересно беше со него, баш се трудев некако да му го, не ли, направам, не можеш да му го направиш денот во некој инфективно, што лежи со маска целиот со црева.
Ама се кој утрум пеев, нели, покрај оние официјалните, официјалниот репертуар, чисто ете сакав на некој начин да му дадам до знаење дека ете не е сам во таа приказна, во таа борба, така да тоа ме радува, нели, има многу кои што за жал не успеа, меѓутоа тие работи, нели, порака, телефон, па на крај крајва, еве конкретно имаше една приказна, сега се сеќам во почетниот дел од кога земавме Брисеви. Имаше една девојка која што отидовме, мислам дека буквално беше како да ја сгазиле 6 вагони или така нешто. Значи имаше мачно и беше температура, немаше сила, немаше ништо. Она што ние како нели како здравствени работници, не мешајќи се во оние докторски нели моменти кои што сепак си се од друг аспект. Нели што може да направам? Можеше, ето, и кажавме неколку муабети, зборнавме со нези, дадовме совети, нели, она што беше обично супа, течност ја се внесе. Меѓутоа беше во почетниот дел и не беше страф, нели, како што ќе направи, како ќе направи девојка. Меѓутоа случајно после година и пол негде прочитав дека ете таа буквално девојката се извлекла, односно ја има прераскажано во некоја форма приказната. Ето е тоа, нема пубово веројатно од тоа. Така да. И сега ти го спомена она официјалниот дел од пеењето. Ти секое утро го започнуваш, значи си станувал пред да почнеш со работното време, и се расонуваше и не расонуваше сите на Facebook, на социјалните мрежи со песна караоке. Ти не си по пеењето. Да бидеме на чисто. Апсолутно, значи јас пошто некако ми се смени биоритамот. Многу рано си легнував 9, да, типо некој пат и во 8 сати, се ќе станеш во 3 сат, во 4 сат, нели? И најдов некој начин, модел како јас да си го почнам денот, знаејќи дека ќе најдам на се и се што не знаеш на што ќе најдеш. Односно, јас секогаш дефинирам кога ќе правим обед за песната, за пеењето, дека тоа ми беше како да ги потисне претходните денови, односно денот, а да ми даде стимул за новиот. Сосема спонтано, сосема случајно настана пеењето, нели пеењето, или како што еден другар Валун, тој викаше најдобро, вика, ги расипуваш, ги уништуваш песните. Меѓутоа тоа беше правено искрено, тоа беше правено едноставно, колку да ете, нели имаше моменти кога сите бевме, јас не бев дома, меѓутоа генерално кажано бевме дома, па што да правиме, како ќе правиме, викам да правиме сите нешто што не сме се осмелиле да го направиме. И така почна пењето, луѓето го прифатија, видоа, имаше нели најдобро намерни другарски коментари дека ти врска немаш од пење. И јас реков, не само што врска немам, него нема ни да се трудам нешто да направам. Значи мене ми е забавата, тоа ми беше убаво. Ама па многу често оние луѓе што не знаат да пеат, па многу сакаат да пеат. Ти многу сакаш музика, ти си живеен енциклопедија за музика, апсолутно. Мислам, тоа го знам и го знам. Така да, ете, една таква позитивна порака не е лоша и никому не пречи што тоа е дистонално, дека дистонираш, дека е фалш или така натаму. Да, тоа не е. Апсолутно, значи да, пораката што, е позитивна. Да, пораката е позитивна, сфатија што е поентата луѓето. Мене музиката ми е крвоток, тоа секогаш кога го кажувам, значи сум растал со музика и казна ми е, ако некој ми рече, деве, сега нема да има музика за тебе, тоа веќе голема казна. Меѓутоа, така едноставно си ги доживував, си уживав во пеењето, какво и да е. Да. Например, имаше еден кратка една ситуација, ќе кажам, што јас секогаш кога ќе испеев, кога ќе снимам, значи не, сега ќе се преслушам како било, што било. Да, како е така. И нешто ми се чини мене Роби Вилиам, се е, викам, многу лесна ова песна, Фил, супер е, кој ќе се испеам, и се испеав. И викам, ми легна. Кога го пуштив, кога се пуштив, после... Викам, а препознаваш? Да. После тоа фалш? Да. Значи, апсолутно. А си мислам дека одлично. Прва лига, браво, ја и Роби, толку сме. Кога се пушти, викам, за Рова го слушаат луѓе, во така да, ама... Нека оди, какво иде, нека оди, тоа беше. Супер беше. И од аспект на музичар ти кажам, кога знаеш позадината и кога знаеш пораката и од каде доаѓа, не е битно дали тоа звучи точно или фалшливо. Па дефинитивно, еве, како што спомна од аспект на музичар, мене еднаш на шала на смеа Енко, од Last Expedition, ми вика, немој да си дозволи некој да те научи да пееш. Едноставно, ќе се изгуби оригиналноста и поентата. Да, така да, и затоа не научив да пеам.
dobro. И си остана така. Само така, да. Да. Супер. Е, сега, наспроти ова твое професионално ангажирање, твој професионален ангажман, ти си огромен. Ја не знам дали има поголем хуманист од тебе. Мислам, јас лично неам сред на тоа. Активист кој што се бори за правата на сите. Ние се запознавме во еден таков проект «Растаме заедно». Да. Така да може нешто повеќе за тоа да ни обясниш, па ќе стигнеме и до сите твои активности во меѓувреме, награди, значи буквално си ги запишав, затоа што јас не ги запамтам колку награди и почести имаш да биеш. Да, тоа е навистина, ете, тоа е, тие се тие моменти кога кажувам во тек на корона, па што се случило, тие убавите работи. Да. Мене од секогаш уште од дете ме привлекувало или имав желба некако да помагам на луѓето, значи особено на овие лица што се во ранливи категории. Конкретно од како пораснав веќе нели ги дознав кои се аутизам, што е нели Даунов синдром или тие, значи се работи за ете тие попречености или атипичности кои што се појавуваат кај децата па и кај возрастни луѓе, ретки болести, не е битно што и да е. Сакав на некој начин да влезам во тој филм, да придонесам на некој начин колку можам, значи нормално нели како дете, затоа што како дете јас сум 71 годиште, во тие периоди кога сме биле деца сме запознавале многу лица, дали на пример АЦЕ од кај 11 октомври како што учев, кој што беше со Даунов синдром, ете, да. АЦЕ на пример, тоа беше мило суштество, ептен. Потоа имаше лица кои што деца ќе се запозне, ќе увидиш повлечено нешто само. Не знаевме што е во тој период, нели? Да. И сега мене ми бил, јас од една страна растен сум сам и од една страна ја некако ја препознав таа самотија која што многу боли. Значи дефинитивно многу боли кога ги гледаш сите деца играат негде или сите имаат брат, сестра да се испорасправаат, да одат во кино или било што, а ти сам си. Да. И затоа барав начин како можам јас некако да придонесам во тоа, нели низ годините се пронаоѓаш, бараш сето тоа, меѓутоа времето дојде негде 2016-17 година, една случајна и очигледно не била случајна, намерна средба била и запознавање со семејството Кардула, а подоцна и со Цако, Матовци. И од тука почнува се. Всушност, од двајца веќе кругот огромен, настанат е огромен. Кој на Кардула ќе објасни ми за Гушибац. Да, да, за да обавезно. Да. И веќе тука како да се пронедо. Значи, тоа ми беше иницијална каписла. Јас ерато учителката, како што си ја кажувам, и Цако ми беа инспирација, односно се пронедо в себе си во тој свет, негде ке што можам да пристапам. Многу сакам да помагам, дефинитивно, нели, од 2018 година официално направивме издружение, со кое што всушност ние на еден културно-забавен начин, така. Меѓутоа, докажуваме дека инклузијата е дефинитивно можна. Да. Многу настан имаме направено, сега ќе имаме набрзо настан, значи ќе информираме, ќе знаат сите луѓе. Едно е ова што го спомна Растеме заедно песната, која што едноставно викам имав идеја да се направи нешто песна посветена на дечињата со типичности, меѓутоа не да биде за нив. Или само за нив едноставно, значи затоа се вика растеме заедно. Така. Тоа е идејата. И се оформи таа една фантастична екипа, значи навистина фантастична екипа. Ако сгрешам некого сега да не набројам, меѓутоа еве Весна, Принц, Вие, Пепермин бевте тука. Весна Гиновска, Пеце беше тука, Дани Дац. Да. Од Битола, од Фолтин. Бранко Фолтин. Да, и главното во цела приказна имаше две девојчиња. Значи Ева и, да не заборам, не ми да ми се наутат сигурно, и момчето со аутизам, Филип. Да, кој што Филип свири на виолина. Да, и тоа беше целта, тоа беше и самата, нели го знаеш моментот, како ние уживавме во целосното создавање на тој проект, значи од идејата, од реализацијата, од снимањето, аудио, спотот беше нешто фантастично. Да. Така да, тоа е тоа. Короната малку не паузираше. Меѓутоа, еве, после короната веќе успеавме и лани да направиме нешто и така да продолжуваме. Мислам дека многу со поголем мотив, со поголем елан, затоа што имаме многу голема поддршка од семејствата на родителите, од семејствата на децата со попречености, односно со атипичности, меѓутоа
уште побитниот момент што е? На тие настани, на тие работилници, што и да е што го правиме? Многу ни се заблагодаруваат родители на дечиња што немаат атипично, значи типични деца, и кои што ќе дојдат, ќе ни пристапат, ќе ни речат едноставно ви благодариме што ни овозможивте нашето дете да се запознае со Даунов синдром, со во колечка или лица кои што, затоа што има и видливи, има и невидливи, нели попреченост. Да. Едноставно децата не треба ништо повеќе, само да им кажуваме дека постои такво нешто, значи. Токму тоа и сакав да те прашам, колку од твојот аспект е од твои лични сознанија се реализира ова на дело во училниците, во игралните, колку прифаќаат веќе децата, колку од дома ние успеваме да си ги воспитаме децата и да им кажеме треба да ги прифатите сите сме исти. Различностите не треба да не одвојат, туку треба да не сближат. Да, треба да не сближат. Едноставно, децата, например, што имам јас приметено, верувам дека е така, децата, ако ги оставиш, ќе се бидат деца и тие само ќе гледаат едно детенце во количка кое што не може да игра со ни фудбал. Меѓутоа, ако ги оставиме, некој ќе се приближи до него, ќе го праша, можда ќе стои со него, можда ќе најдат начин како да биде во надпреварот, да биде тренер можда, нешто или навивач. Да. И ние сме тие од позадински што треба да делуваме, едноставно да ги насочуваме, да им укажуваме, да се запознаваат со таа попреченост, да дознаваат. Меѓутоа, факт е дека се уште постојат стравови, еве тие така наречени стравови ќе ги кажа, меѓутоа тоа се се од возрасните, дефинитивно. Ама тоа е страф од непознато. Доколку ги запознаеме децата, они не би имале страф, нели? Па, повторно се враќаме на тоа, доаѓа од возрасните. Точно, апсолутно. Да. Значи, сега нема да го дефинирам како страф, ќе го споредам до негде, нели јас пред да се запознаеме, не се знаевме какви сме, што сме, меѓутоа се запознавме. И откако се запознавме, ние пак сме различни, не сме исти двајца, меѓутоа се дружиме, пријатели сме и ќе се пронајдеш едноставно. И тоа е тоа што ги охрабруваме ние секогаш родителите, особено оние на децата кои што немаат никаква типичност, да дојдат, барем да дојдат на работилница, на настан, не само кај нас, сегде да дојдат. Еве, за почеток не мора, нека стојат малку на страна, нека се запознаат, нека прашаат дали детето, дали семејството, да разберат зошто дете во молчи, например, зошто вика многу. Или на пример не знам зошто е во количка има или ретка болест, може е црвено цело на лицето. Значи тоа не треба да не плаши дека нашите деца ако се дружат со тие дечиња дека ќе се заразат или ќе станат нешто такви. Постои се уште тоа, дефинитивно постојат се уште, малку е тоа грубо кој ќе каже човек, ама на вистина постојат петиции дали во школи, дали во градинка за да се отстранат децата кои што се малку по живиеве, што викаше баба ми, поживо дете, во рецето тоа, меѓутоа има начини како можеме да ги како може да пристапиме. Значи ние треба да пристапиме кон детето, кон семејството и да се обидеме не само да влеземе во нивниот свет, него и тоа да влезе во нашиот свет, односно да се најдеме на средина да направиме еден убав заеднички свет, каде што ќе се почитуваме такви какви што сме. Да. Јас имам две деца дома, двајца сина имам. Двајцата се различни, ама функционираат, значи различностите не се нешто страшни. Така да тоа е тоа. Едноставно сакаме да се обидеме на тој начин. Мислам дека, знам сум, значи не е ова само бендисаност кој ќе каже човек, ама навистина по сите оние поддршки, по сите муабети што ги имаме, затоа и успеваме, затоа што искрено го правиме, сакаат да дојдат кај нас, сакаат да се дружат, затоа што има многу љубов каде што ние сме. А таа љубов е од децата. Од сите деца, дефинитивно. Нема поубаво кога одам на некој настан и кога ќе стрча некој дете уште од таму 2-3 километри вика Денис и сега ќе дојде ќе те гушне. Епа нема поубаво тоа, навистина. Да. Така, а тие деца чуваат во себе таква искрена љубов и толку се преполни, само чекаат мала искра да може да истура целот. Само треба да им се даде малку да се подаде таа рака. Таа рака да се. И тие искрено сакаат, значи тие не сакаат некој да ги мафта нешто да или пат не дај Боже нели во смисла злоупотреба сакам да кажам за финанси, за проекти или не знам било што дефинитивно. Само искрено треба да се биде. За секоја работа треба да се искрен, меѓутоа еднаш кога ќе запознаеш лице со атипичност, значи веќе ти си го збогатил својот свет, дефинитивно. Така да првиот чекор е запознавање и дознавање, или првиот чекор е
ослободување себе си. Да. Што не е, дефинитивно не е ништо страшно. Ништо, дури пожелно. Ние сме го доживеали, да. Многу често, да пример, има и ден денес има семејства кои што нели не ме познаваат и, и си викаат, чекај, зошто е вклучен, например, зошто го прави ова, што има, што има во смисла, нели, дали има аутизам, даунов или нешто. И сега, ако ќе им кажам дека нема ништо, едноставно така го правам тоа, тоа е можда редкост, меѓутоа очигледно дека може и така, не мора, да. Не мора да имаш нешто за да помагаш на, на некој, за било која проблематика да се работи. Затоа велам дека си редок дијамант и секоја чест. Фала е сега, иако е многу рано, 9 април е настанот кој што го најавуваме на школка, за она што мене ми беше интересно, што го прочитав кај тебе, ти имаш една скромна иницијатива да се постави рампа која што ќе пристапна рампа која што ќе им овозможи буквално на сите да можат да се качат на сцената. Тоа е поентата, затоа што си била на типочно веќе небитно се знаеме да. Значи си била на школка и гледаш како е, нели, лице со колички. Ние сме имале скоро на секој настан имаме лица во колички, пепелашка на пример, нели, инклузивна на представа. Тие сите ни се другарчиња, не само тие, Искра Донева доаѓа на пример поезија да ни чита и сега, нели, учествуваат. Не е битно, учествуваат Денис, учествува Ана, пеат сите се прават, доаѓаат овие во количка, не може да се качат. Дола пред бина. Значи, ета дискриминацијата, ние колку и да, сакаме да, не го направиме тоа, ама нема како се, има од една страна, па чекај, па дали двајца ќе фатат количката, ама тоа е ризично. Така, тоа е ризично, не ќе ме белја да се направи. И сега тоа е иницијатива која што, јас имам и некој познати исто во град Скопје кој што да речам се нафатија да помогнат во тоа. Супер. Значи идејата е да прво, јас имам идеја, меѓутоа секако дека тоа стручни лица, архитекти или било кој што треба да го осмисли и да го обмисли како треба да изгледа. Да. Значи јас можам да речам дека сакам ова тука да биде црвено, ама ако треба да биде плаво, плаво треба да биде. Така, значи така. Наша е желбата, моја е иницијативата за да може кога ќе кажеме дека и Искра Донева е на сцена, да вистина да биде на сцена. Затоа што друго е нели кога имаш кога имаш долу 20 на 50 или 100 луѓе и гледаат на сцена, друго е кој ќе Искра, јас немува. Мислам, Искра или било кој, не е битно. Така да, се надевам дека ќе излезат во пресет. Најдобро е, значи тоа, обавезно го кажувам, да биде се регуларно, значи законски. Тоа е во соработка да биде на град Скопје, нека го направи град Скопје, се што треба нека направи. Значи не се мешам во тој поглед, апсолутно сакам се да биде една убава соработка во интерес на сите кои што ќе го користат тој дел за било што, зашто не е само школка настанот ние што го направиме. Едно чудо настан има што се случува таму каде што би требало да бидат. Така да, верувам дека, нели, јас се надевам дека за нашиот настан ќе има, нека има и побрзо нешто, нека се реализира. Да. Може би не е едноставна, може би е многу едноставна работата. Ќе видим, ама се надевам дека ќе испадне нешто еве и преку медиумиве вака да... Сигурно, сигурно. Значи, не притисок, да не се разбере дека ние сега притискаме таму некои служби или било што. Едноставно идеја, убава идеја. Да, убава идеја. Имаат, може да имаат и архитекти во град Скопје кои што ќе го следат тоа, ќе дојдат, ќе асфалти, ќе бетонираат и толку е. Супер. Поставувам толку е супер, така. Супер, ви посакувам да успе идејата да се изреализира. За да може сите да го искористат. Она би било супер да биде готово до 9 април. Нека биде и во, на 9 и во 8 са бајле, затоа што од 11 е настанот. А веќе имаме и термин. Имаме и термин, супер. Поднесено е барањето, до сега немало проблем во односно дозволата. Да. Така да си се дружиме таму од 11 до 2 и нешто, пеење, игри многу како лани што беше, пошто лани многу деца имаше месеци и ранен звикат, сакаме пак да има таков настан. Имаше деца кои што не дојдоа на тој настан. И се нормално ние, кои ни се битни децата, ни се битни штом сака така да биде, така и ќе биде, така да и ние нас ни олеснија многу затоа што 90% сме спремни сушто за настанот. Да, да. Така да ќе биде многу, ќе биде интересно. Супер. Е, сега морам да ги споменам наградите. Значи, 10 декември, Ден на човекови права, ти добиваш награда, државна награда, Мето Јовановски. Ковид херој признание од амбасадорот Девид Гир. Да. Европеец на годината. Исклучителна чест. Кажи ми, какво е чувството? Бидејќи за многу брзо време, ти се случи сето ова што ти се случи. Дали чувствуваш поголема одговорност? Дефинитивно. Дефинитивно. Прво, многу ми е интересно што наградиве, например, како, освен признанијата и сето друго, значи,
Европејска годината за 2020 година, добивам награда за филантроп 2021 година, ја добивам Мето Јовановски 2022, значи нешто треба да видам се што ќе следи, нели? Да не речам да само бендисано, да видиме 2023 што ќе биде. Во однос на чувството, значи не можам јас да го опишам чувството за било која награда, дефинитивно. Мислам, значене награди се, државна награда да добиеш на... Особено за човекови права, за она што се борам. Значи, за тоа што сакам да... Кај што се пронаоѓам себе си, всушност, во приказнава. Значи, на право место да. Награда, тоа ми се добаја. Да, благодарам. Да. Потоа, или европеец на годината, значи, некој го препознал трудот, напорот. Ајде да речем, добро, точно јас да добив таа награда, не, можда е некој вид репрезент на... здравствениот кадар, кој што абсолютно, значи, не сум само јас во приказна, а дефинитивно има и илјадници, стотици има колеги мои кои што тури можда и повеќе и помалку, не е битно, сите придонесувавме во тоа. Кога ќе ме прашаат како се чувствуваш со наградиве, јас викам дека кога, да ги соберам на едно место сите убави зборови, сите убави чувства, сите оние... Сето она што те прави горд, што те прави среќен, што те прави да во момент едноставно може да и заплачеш, сето тоа, и пак го нема вистинскиот збор. Да. Значи, е, јас, дента кога ми јавија дека сум добитник на наградата, јас на Замет Јовановски, баш на сопругата и сјајф, ако веруваш, јас во тие две минути јас не можев да зборувам. Не сум таков, мислам дека не сум таков, ама испадна дека сум таков. Така да дефинитивно си влија, абсолютно. Одговорност голема, нели? Да. Сепак, штом ти дале награда, значи нешто си направил и мора да го оправдаш сето тоа. Не да оправдаш наградата, наградата е веќе добиена, нели, за претходно, меѓутоа, тоа значи дека и да проложиш на таа патека. Ништо повеќе едноставно. Така. Или да бидеш тоа што си, буквално тоа што си. Пред крај на разговорот ми вети дека ќе споменам и зла заборави за Гуши Бац. Да. А памтев, да, Гуши Бац е оригинално е на учителката, односно на ерато, тоа е незиниот јазик. Така е познато како јазикот на ерато. Инаку колку години има ерато, само да не мислат, ќе сватат дека е баш учителка. Да, не, тоа е девојче, сега е прва година во средно училиште. Супер. Да, и таа си има еден интересен свој јазик, тоа е и Зоки таткото издаде книга Гуши Бац, имаше и промоција, да, со илустрации. Со она, например, како таа ги кажува некои работи, например, мене, многу интересно ми е, нели, kind pump, што е, значи нема граници, значи так, тоа е едноставно, тоа е тоа, нема граници за ништо, или ајшиши, мислам дека беше најлепше желје чоколадо. Така да тоа е јазикот, меѓутоа тоа е една цела филозофија за мене. Тоа е, значи, во два збора, Гуши Бац ти кажува како треба всушност ти да го живееш денот. Треба да бидеш опуштен, релаксиран, што повеќе да имаш преградки, да даваш преградки, едноставно да бакнуваш, нели? Да. Апсолутно. Да не штедиш ништо од тоа, затоа што еден живот е. Ај, денес ќе кажам, не, утре ќе кажам дека го сакам или ја сакам, не, ама тоа е поминало време. Така да, апсолутно, тоа е нешто многу убаво. И како да кажем, како звезда водилка, не само мене, очигледно на многу име, веќе го прифатија, одамне тоа прифатено, не дека јас од кого користам, меѓутоа јас буквално како начин на живот мене ми е Гуши Бац, многу ми кажува, два збора, ама премногу, така да, детско, нешто детско, а нешто големо е тоа. Апсолутно. Да. Еве, може слободно да си го прифатат и да. Сите што не следат. Јас го користам многу често. Да, и тоа. Потоа и пишана комуникација многу често знам да им кажам. Тоа е убаво, да. Значи убаво влијае, затоа јас често не само во поздрави или во постови или било Гуши Бац, него едноставно дојдете во Гуши Бац. Да. Значи буквално. Тоа е свет, еден цел свет каде што сите сме различни, но исти, сите сме слични, со различни, со слични потреби, не е битно како иде, ама сите сме тука да се прифатиме, почитуваме такви какви што сме. На крајот од денот е важно да споделиме љубов, разбирање, поддршка. Дефинитивно, дефинитивно, и тоа да биде во многу големи рамки да биде, значи поддршката е дефинитивно битна за секоја работа, а на семејствата со атипичност им е многу потребна. И ние сме тука едноставно да помогнеме колку што можеме.
Денис, јас многу ти благодарам за гостувањето. Ти посакувам уште многу, многу успешни проекти во иднина. Се надам ке се сретнеме со секој следен проект и ќе зборуваме вакви, ќе кажуваме вакви убави позитивни пораки. Обезно, да, и само насмејани, весели ќе пееме, нели? Ќе пееме во родовници, да, така да не. Тоа е едноставно само да пак ќе кажам, секогаш кажувам, значи еден живот е треба убаво си го поминеме, нека биде со песна, нека биде со колку што може. Време во какво е дојдено дефинитивно е многу лошо за живење, меѓутоа тоа не значи дека ние треба да паднеме едноставно, така да благодарам за поканата, многу пријатно, многу убаво гостување. Ептен убо се чувствував и се гледаме на школка. Драго ми е, се гледаме. Да. Гуши бац до тебе, бац. А и до сите оние кои што не гледаат. Ви благодарам на вниманието. Се гледаме следен пат.